вчера на семејна веселба, на која што присуствува поголем број на жени, бев нападнат од страна на група видно алкохолизирани лица, јас и гостите на семејната веселба. Првишно вербално, потоа и физички. Во овој момент би сакал да апелирам до најодговорните во државата, оние кои што се вистинските професионалци, да спроведат уредна и легитимна истрага и час поскоро да го расчистат случајот. Бидејќи она што вчера нам не се случи, веројатно се случува на многу места, но луѓето молчат. Имам неколку прашања до одговорните. Добивам неофицијални информации дека дел од напаѓачите се припадници на Министерство за внатрешни работи. Поставувам прашање до одговорните. Дали лицата кои што вчера извршија физички напад на нас, согласно постапката, веднаш им е направен алкотест на истите? Дали се спроведени во полиција да им земе, биде земен уредно исказ? На самиот настан имаме поголем број на присутни гости, на видно место одбележено за организирање на приватна семејна забава. Се случи класичен упад од страна на насилниците. Апелирам до органите на прогонот да го расчитат случајот што поскоро. Вие познавате некој од напаѓачите и како дојде до вербалната расправија? Почна со дофрлување? Јас лично не познавам никој од нив. Помараци се? Нашите намери, како гости во тој локал, беа најдобро намерни, со оглед дека траеше забава. Ве молам да се обратите на органите на прогонот со интересна истрага. Дали се политички? Предпоставувам дека се лицето од кома. Според вас, кој е мотивот за напад? Мотивот треба да го даде истрагата, но повеќе од јасно е дека вакви работи се случуваат во државата, а граѓаните молчат. Што му одредени лица си дозволиле да поседуваат државна легитимација и да бидат тие кои што ќе го спречуваат криминалот, сметам дека е недозволиво во едно демократско општество и една сериозна држава да истите го кршат и нарушуваат закон. Кога викате дека претходно имало вербална расправија, каква вербална тоа во основа, политичка основа, национална основа, бесмислена? Значи имаше дофрлување на политичка основа, имаше класични провокации до момент на физички напад. Но во интерес на истрагата за сега ви имам толку. Ви благодарам на сите.